После пар години неизвесност и некој месец откако и официјално беше најавен, Форд Бронко пристигнува во Европа. Иако овој исконски модел на стариот континент ни оддалеку го нема имиџот што го ужива во Америка, јасно е дека ќе ги измеша картите во овој навидум доста стабилен сектор на европскиот пазар, на кој ни оддалеку не се нуди ништо слично. Ќе биде во фокусот не само на оние кои ги сакаат вистинските американски теренци, туку и на сите кои бараат нешто различно. Секако, понудата во Европа нема да биде така обемна како во Америка, а стриктно ќе биде лимитиран и бројот на возила кои ќе бидат пласирани. Неофицијално се зборува за само неколку стотици. Купувачите ќе може да бираат само меѓу една верзија на погонот и две на опременоста, кои на големо се разликуваат. Изборот падна на 2,7 литарскиот V6 кој произведува 335 коњски сили во пакет со електронскиот систем за нивна распределба на сите подлоги преку 10 степен автоматски менувач. Но и покрај уникатната атрактивност на овој теренец, она што нема да им се допадне на европските купувачи е цената која ќе стартува од 75.000 евра. Првите испораки, во зависност од земјата каде ќе се продава, се предвидени меѓу јуни и септември.